Ukinување на мерките во Грција од мај до август најави министерот за здравство Танос Плевриз од Делфи, каде што се одржува седмиот економски форум. Од септември тестот повторно ќе се воведе. Ова практично значи дека на невакцинираните нема да им бидат потребни тестови за да седат на отворени простории во барови, кафулиња, ресторани и ноќни клубови, и оваа мерка ќе потрае во текот на летото.